Случајот онкологија и па повеќе од една година се уште во истражна постапка. Се чекаат вештачењата на медицинските извештаи кои се испратени во странска независна медицинска установа, велат за Алфа од основното јавно обвинителство. На крајот на јануари, обвинителството отвори истрага за случајот со 5 осомничени, за сега тоа е последниот приземен чекор за скандалот кој ги погоди сите онколошки пациенти. Истрагата е во тек, се очекуваат вештачењата на медицински досиеа кои се испратени во странска независна медицинска установа. Последниот извештај на Државниот завод за ревизија беше доставен до обвинителството, уште пред да биде објавен во јавноста, и по него веќе се преземаат действија. Бројни потресни сведоштва на пациенти и нивни најблиски очигледно беа малку за да се најдат сторителите. Дел од нив сведочаа дека наместо со биолошка терапија, болниот рак се лечеле со физиолошки раствор. Но истрагата се уште барат цврсти докази дали и кој се богател на грбот на најтешко болните и препродавал терапија. Во септември 2023 година избина е големиот скандал во историјата на македонското здравство, каде се препродавала скапата биолошка терапија на црно во соседни земји. Во овој мега скандал на распит беа доктори, медицински сестри и директори на клиниката, но и пациенти. Во собранието беше формирана и анкетна комисија каде се бараше отчети од поранешните министри за здравство. Заклучокот на пратениците од ВМРО ДПМН беше политичка одговорност да носат поранешниот министер за здравство Венко Филипче, поранешните директори на клиниката Нино Васев и Нехат Нухи, на Фондот за здравство Стево Крстевски, Фатон Ахмети и поранешната директорка на здравствениот инспекторат Ирина Бухов. Ова за пратениците од СДСМ не беше прифатливо. И покрај обидот на институциите за расветлување на скандалот на онкологија, проблемите на пациентите им останаа исти. Тие повторно се осудени на чекање со часови во болничките ходници за преглед кај онколог, немање термини за диагностички процедури, недостаток на лекови. Прашуваат дали и кога ќе им се решат овие тешкоти. Во овој момент чекаат 100 пациентки кои што се од онкологија со приоритетни упати препратени на тоа испитување поради продолжеток на терапијата. Што значи, додека испитувањето не се направи, тие се без терапија, а тоа, како што знаеме, само понатаму го комплицира нивното лекување. Проблемот кој што е посочен од институцијата е дека немаат изотопи. Но чекањата за испитување и снимање не се единствениот проблем на онколошките пациенти. Последниот ревизорски извештај за 2023 не е многу поразличен од ланскиот, кога изби скандалот. Акцелератор кој е донација, спакуван со години, фаќа прашина во складиште, а онкологија плаќа за негово чување. Ревизијата утврдила проблеми со пописот на залихите, неевидентирани лекови кои биле донација, но и податок дека само четвртина од болните добиваат биолошка терапија. Има наплив на пациенти, а нема доволно кадар да работи. Министерот за здравство Таравари ги знае проблемите и уверува дека полека но сигурно ќе се решаваат. Тој кажа дека се бара начин како да ги олеснат патешествијата на онколошките пациенти низ здравствениот систем.